Наредната година ќе се покачи студентскиот оброк, посочи денеска од Штип министерката за образование и наука Весна Јаневска. Вели дека во зависност од тоа како ќе се изгласа буџетот ќе се знае и колку ќе биде покачувањето. Дополнително додаде дека се работи на реконструкција на студентските домови во државата. Во буџетот за следната година, 2025, предвидуваме зголемување на студентскиот оброк. Знаете дека веќе во фаза на реконструкција се два дома во Скопје, но се предвидува повеќегодишна реконструкција на повеќе домови ширум земјата. Зголемен е обемот на стипендии и им удоволивме на барањата на студентите, променивме неколку правилници, а тоа е и оние што имаат завршено со 180 кредити да можат да аплицираат за постдипломски студии. Ги изменивме и правилниците за оние кои сакаат да студираат на Педагошката академија. Значи, се што можеме како држава, односно како министерство, да оствариме, веднаш го правиме тоа. Во фаза на дискусија се и разговорите за повисоки плати на наставниците меѓу Синдикатот за образование и наука и претседателот на владата Христијан Мицкоски, како и министрите во владата на државата. Деталите се сѐ уште во додискутирање и дооформување. Значи, се разговараше за идните можности, се разговараше за методологија, се разговараше за потребите на наставниците, за можностите на државата и продолжуваме и понатаму да изнаоѓаме соодветни решенија на општо задоволство на сите. Целта е да се мотивираат и студентите и наставниците, со што ќе се зголеми квалитетот на средното и високо образование.